Еј, како што и сам знаеш ти, јас сум голем фанатик на астрологијата. Добро е тоа. Паранаука, пара. Зошто? Парадисциплина. Па астрологија, ти си познат астролог. Да, бе. Од Скопско. Да. Овој, астрономија, да, видиш како се збуни. Да, си само ти, Жаган. Значи, кажи ми стварно, зошто луѓето толку бунат астрологија, астрономија, кога е јасно дека стварно благи везе нема едно со друго. Астрологија што е? Хороскоп? Хороскоп и тоа. Добро, значи, астрологија не се занимава со црни дупки, space travel, такви работи, така? Тие се занимаваат со слики на созвездијата и состојба на планетите како биле пред 4000 години. Е, вака сега да те прашам. Ти ми објасни многу сликовито на твојот лаптоп преку еден софтвер, дека фактички ја мислам дека сум Овен, а не сум Овен. И тоа е валјда случај со многу, многу други од гледачите. Па речиси сите. Не се тоа што мислат дека се во хороскоп. Зошто? Значи, дај објасни им и нив. Значи, нема 12 прво знаци. Нема 12. Значи, што е знакот? Што ти си, што рече, Овен? Да, зошто таму од тој, Овен, ја Девица. Април или кај да е таму, не знам, не читам многу, не е ни битно, зошто е тогаш април, Бик, Скорпија и таму како се појава. Ти си, знакот, хороскопскиот знак, ти е согласно на тоа каде било сонцето на денот на кога си се родил. Добро. Значи, според астролозите, сонцето било во Овен ти кога си се родил. Е, арно. Арно, ама ако излегол татко ти, пошто Добро. мајка ти не можела да излезе. Добро, да. Или отвориле прозор. И видел каде е сонцето, ќе видел дека е во Риби. На 1 април тој, На 1 април тогаш бил во Риби. Чекај, да те прашам. Зошо не се направи некој масовен состанок и да кажат: „Добро, луѓе, аман, доста го лажеме народов.“ Сите. А чекај, нема 12 знаци. Тоа сакав да ми кажеш. Тие што се родени околу 1 декември, значи една недела пред, точните датуми не ги знам. Ако некој ги интересира, нека не контактираат на астрономија.мк, па ќе им ги кажеме. Така. Значи, тие што се родени пред и после, сонцето не било во ниту едно од тие 12 созвездија, туку било во 13-тото созвездие, Змионосец. Тоа е Змионосец, тоа е нов знак некој. Тоа е нов. А постои, а никој не знае. Еден од 88-те. Е, кажи ми сега вака, зошто имаме 12 знаци и зошто мислиме дека тогаш до тогаш Овен? Што се случило таму години наназад? Значи, ништо не е статично во универзумот, па ни тоа каде се наоѓа сонцето. Тоа, заради движењето на Земјата, кое што не е наклонетоста нејзина постојано иста, туку се тетерави како еден конус. Така, така. Тој конус прави еден круг за 26.000 години. Значи, денес конусот покажува на Северница, и затоа ние Добро. Северница во северниот небесен пол. За 13.000 години ќе биде на сосема спротивниот крај. Зашто ќе се исполни тој циклус од 26? Не, да речеме на половина. Но за 26 повторно ќе биде Северница, Северница. Јасно. Е, сега, и кога го се тоа се, кога се менува, се менува и патеката, се менува привидно патека на сонцето во однос на позадинските ѕвезди, што се созвездијата. Значи, тогаш бил Овен таму. Тогаш бил Овен, значи пред кога го правеле Месопотамците и египјаните, кога го измислувале хороскопот. Еј, видиш како е, како е. И пусто, значи тоа е само Тоа е заговор, човече, светски. Па, не знам колку, мислам, 20-тина нобеловци од 70-тите испратиле декларација до Обединети нации, мислам, во која против астрологијата, апели за да не се пропагира, меѓутоа, ете, сите медиуми го имаат. Вака се шеташ со твојата банда астрономи и тајфа. Налетувате на тајфа астролози. Се погледнувате така попреку. И нормално, астролозите. Ова е созвездието Орион и Бик, така? Орион како го лови бикот. Орион како го лови бикот. Орион, има нешто грчка митологија со Орион или? Така, тоа е митолошки ловец, име, значи Орион е лична именка, кој што ги ловел сите животни на планетата и го казниле. Знам дека е братучед ми Орион се вика, што ти е. Океј. Ај возиш и кола Орион. Еј, да, има и кола Орион. Значи Орион и бикот, ајде да видиме нешто следно. Следно, ова е сега Скорпија, баш и личи малце. Стрелец и Шкорпија, да. Да. Шкорпија и Орион се едни од ретките што стварно личат на тоа што се. Аха. Е, стварно, ова не ми личи на Стрелец. Зашо ова би било Стрелец? Не знам, прашај ги старите Грци. А, Грците се за све криви, остави тоа, ако ќе размислиш. Да виш ти како е мало куче. Еј, види, види, види. Ова е, мене ми личи на избори во Македонија. Зоран. Нели? Да. А? Тоа е тоа. Тоа е тоа, всушност, созвездието. Тоа е. Еве, многу, нели, ѕвезди, бидејќи такви се изборите во Македонија. Е, ова е типично, ова е созвездието светска економија, би рекол. Најмногу се гледа над Америка. Над Америка најмногу се гледа, најубаво. Да, да. Мада почнуваме и од тука малце да. Па доаѓа, изгрева, изгрева. Да видиме што има друго од созвездијата. Ај уште едно ќе покажеме и пред да завршиме. Ова е, чекај да погодам, ова е Македонија во Европска Унија, така? Тоа е. Созвездието. Да, да. Еве го гледаме, многу убаво се гледа созвездието Македонија во Европска Унија, да. Се гледа или не се гледа? Тоа е прашањето. Мајсторе, фала ти пуно што дојде. Ти одземавме малце време од зафатениот астрономски живот. Ако има нешто ново, ќе ми кажеш, нели, ако се случи низ вселената да треба да објавиме, да се пазат луѓето од нешто или слично. Кога сме кај тоа, што е најново, е? Има ли нешто најново? Таа се удра два сателити, досега тоа не се случило. Се судриле два сателити во орбита. Тоа до сега го немало. Значи, толку многу има сателити што неконтролирано веќе се удираат. Чекај, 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 ама сателитите им одредуваат орбита пред да ги пуштат нагоре, така? Да, ама едниот бил веќе надвор од употреба и се удрил. А, е, чекај, што се прави кога ќе помине доста, неќеме веќе да го користиме? Неќеме, го гасат и го гасат, да? А тој си врти таму. Тој си врти. Постепено, најчесто паѓаат надолу, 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 тоа трае со години. Аха, и добро, ако падне некој, колкави се тие? А не, согоруваат, нема да стигне до површина, ќе согори. И паѓаат во форма на? Ништо не стига до долу. Најверојатно, најчесто ништо не стига, се зависи колку е големо, е тоа. Така, така, така. Добро, нема некоја рачка да падне од врата, нешто така. Тш, еве го сателитот. Фала ти пуно уште еднаш што дојде. Се гледаме со нешто ново. И за крај уште еднаш ќе ги слушнеме Хај Контрол од Тетово. Одлична група на која и престои навистина изворен иднина. Му се заблагодарувам на Васко и се заблагодарувам и на Калиопи. И тоа е тоа, се гледаме 22:20 идната недела. Ај, чао, поздрав, пријатно, се најубаво.